Најчести болести кај децата. Најчести болести кај децата се настинката, грипот, ангината, сипаниците и други. Знаците кои ни покажуваат дека детето е болно се викаат симптоми. Кај различни болести може да има различни или исти симптоми. Ајде да видиме што е настинка, а што е грип. Еве ги симптомите на настинка. Намален апетит, кивање, кашлање, течење нос, солзење на очите, болки во грлото. Ако ги имате овие симптоми, тоа значи дека имате настинка. Ајде да ги видиме симптомите на грипот десната страна. Висока температура, слабост, главоболка, сонливост, зголемено потење, болки во мускулите. Симптоми на ангина. Болка во грлото, болка во стомакот, главоболка, висока температура. Симптоми на сипаници. Висока температура, осеп, слабост, главоболка. Вируси и бактерии. Предизвикувачи на најчестите болести кај децата се некои микроорганизми, вируси и бактерии. Микроорганизмите се многу мали и не можат да се видат со голо око, туку само преку микроскоп. Вирусите и некои бактерии предизвикуваат болести или придонесуваат почесто да се разболуваме. Вирусите се помали од бактериите. Тие не можат долго да преживеат сами и затоа наоѓаат друг организам во кој ќе живеат. Тие се предизвикувачи на грипот и сипаницата. Додека бактериите се многу мали микроорганизми, болеста ангина може да биде предизвикана од бактерии. Настинката е една од најчестите болести која доведува до посета на лекар и одсуство од училиште. Пренесување на заразна болест. Болест се јавува кога некој вирус или бактерија ќе го нападне нашиот организам. Кога микроорганизмите од болен човек ќе се пренесат на здрав човек, тој се разболува. Таквите болести се нарекуваат заразни болести. Тие се пренесуваат на различни начини, а најчесто преку кивање, кашлање, допир и друго. Пренесувачи на вируси и бактерии можат да бидат и нечисти чевли, нечиста вода за пиење, расипана храна, предмети кои ги користал болен човек, каснување од инсекти, повреди, рани, допир на болни животни и друго. Заштита од заразни болести. Кивање и кашлање со покриена уста. Мијење раце со сапон. Вакцинација. Растојање еден од друг. Носење на маска. Ајде да видиме кој е точниот редослед на правилно мијење на рацете. Намокри ги рацете. Нанеси течен сапон. Истри ги рацете и зглобовите. Истри ги врвовите на прстите и ноктите. Три меѓу прстите. Три ги дланките една од друга. Исплакни ги рацете. Избриши ги добро со чиста крпа.